Благодарам. Најпрво сакам да ги поздравам сите присутни, претставници на спортските клубови, вас спортските работници и секако новинарите што присуствуваат денеска на оваа пресконференција. Воедно да го искажам моето задоволство како градоначалник што еве Куманово има чест да биде домаќин на овој престижен турнир, турнир кој што ги спојува луѓето и секако дава можност на вас спортистите да се докажете на полето на кошарката, а воедно особено задоволство е што токму овој турнир го носи името на нашиот драг пријател Буштур, кој што е веќе покоен, а за кој што имаме како град и како кошаркашки клуб убави спомени. Воедно посакувам на сите екипи кои што учествуваат на овој турнир, вкупно осум, да се представат во најдобро светло, да ги бранат сопствените бои, а секако најдобриот нека ја однесе победата, воедно на сите играчи и спортски клубови да им посакам во Куманово да се чувствуваат како дома. Куманово ќе биде добар домаќин, како и секогаш, и се надевам дека ќе го дадеме својот максимум и во делот на организацијата и во делот на логистичкото покривање. Воедно во оваа прилика да се заблагодарам и на Кошаркарската федерација на Македонија, што еве донесе одлука да овој турнир се одигра токму тука и се одржи тука во Куманово, па верувам дека ако се покажеме како добри домаќини, можеби во иднина тоа ќе биде и традиционално, бидејќи сепак истиот е престижен, не само за нас на ниво на државата, туку и пошироко и регионално, а со тоа се збогатува, нели, и она понуда во делот на кошарката што ние како држава ја имаме. Ги повикувам сите љубители на спортот, особено љубителите на кошарката, не само од Куманово, туку од целата држава, да дојдат и да го посетат турнирот. Нашата нова реконструирана спортска сала се надевам дека ќе ги покаже вистинските капацитети. Гледате дека инфраструктурно сѐ уште работиме надвор, а се надевам веќе, ако успееме следната година, потврдувајќи сѐ ова, да бидеме повторно организатор, ќе го имаме решено и тој долгорочен проблем со греење и ладење на самиот објект кај што сме денеска. Се заблагодарувам и на сите спонзори на овој турнир и воедно посакувам спортски успех.